Во не толку давнешни времиња, околината на Скопје го хранеше градот со земјоделски производи, пред се со зеленчук. И денес на скопските зелени пазари се продаваат производи од околните села, но не како порано. Во општината Сарај има земјоделци и понекој сточар, иако младите потешко се одлучуваат да се занимаваат со ваква дејност, па добар дел од нив си заминуваат на печалба по белиот свет. Но денеска ќе ви презентираме обратен случај, за некој што го живеел печалбарскиот живот, па во одреден момент решил да си се врати дома. Почитувани, добар ви ден и добре дојдовте во најновото издание на емисијата Класија. Студено јануарско претпладне, утрово малку заврна и снег. Добро е да има повеќе, бидејќи заборавивме како изгледа снегот. Можеме само да го видиме од време на време на нашите планини, а ние денеска ве водиме кај Изет Љатифи во неговата фарма во Скопски Крушопек во општината Сарај. Тој пред повеќе години бил во странство, видел таму како се живее, работел, заработувал по нешто, меѓутоа во еден момент е решил да си дојде дома и тука да ја гради својата иднина, почнувајќи собствен бизнис, а бизнисот е фарма со кокошки. Ова беше најавата за денешната емисија, следете не во наредните 30 на минути. Изет, прво ми е задоволство што сме кај тебе овде на фарма во Крушопек и мора да ти кажам дека мерак ми е, бидејќи се запознаме пред 4-5 години, онака имаме на случајна средба, а дојдовме овде, разговаравме како се одвиваат работите. Мерак ми е што напредуваш, што низ годиниве наназад се трудиш, го работиш со љубов, меѓутоа имало сигурно ден на одлука кога си решил со сето ова да се занимаваш. Како се случи тоа и пред колку време? Па има пред 7-8 години. Така? Еден период бевме надвор од државата. Се лажевме, може да се каже се лажевме, дека на подобар живот надвор. Аха. А животот бил тука. Значи кај нас е животот, не надвор. Таму е ладен живот. Не го познаваш никого, не знаеш кај одеш, што одеш и времето беше, што ти кажа. Значи се вратив тука и одлучив да направам една фарма ми беше големата желба. Оштав со 3 кокошки. Со 3? Со 3. Добро. Се мачивме многу. Секој почеток е тежок. Апсолутно. Да. Ама фала му на Господ, полека сме задоволни. Добро, идеме напред, да. Ова е убава порака до оние што размислуваат да одат надвор, па да се преиспитаат. Нека се мислат, нека дојдат кај мене, да им кажам кај ќе оде, што ќе оде, па после да дојде тука. Одлично, вакви и требаат на држава како тебе, искрено. Е сега, почна значи со 3 кокошки, меѓутоа полека почна да навлегуваш веќе во целата проблематика. Полека да видиш како, што, пошто ова треба да ја научиш како е болеста, ваму, таму. Со тој дел само сум почнал. Так. Со квачки вадев по 10 пилиња, по некоја квачка 7-8, значи цело време се трудев, значи се мачев првата година. Так. Втората, после отидовме, купивме пилиња, по 200, по 150, 300 и сега, фала му на Господ, има 1500 кокошки, меѓутоа ги продадов, треба сега на секој 2 години да ги обновуваш, така? Да ги обновувам, да. И сега сум ги продавал, има уште нешто 400-500 комади. Има трета недела, ќе ги видиме после, пилиња сум земал 1300 комади. О, 1300. Да.
Тоа е веќе голема бројка. Да. Секоја година, значи сега иде само... Така. Кажи ми, еве сега гледам овде доста кокошки. Прво, од кај ги набавуваш и која е оваа сорта? Можеш лесно да ги наоѓаш или е малце комплициран целиот процес? Значи, имам еден од Охрид, Миле се вика. Он ги зима, значи има и големи инкубатори што ваѓа на големо, значи, пилиња. Така. Значи све сорти донесени со лиценца, све од надвор, значи ги носи и тука ги веде пилињата од Охрид. И по нарашка ги носи, значи со достава до тука ги носи. Со него си имате соработа. Да, со него, да. Со него сум многу благодарен, значи. Да, сериозен човек, вреден човек, значи тоа што ти го кажува нема... Така. Да. Добро, кога сме кај финансискиот аспект, еве велиш почна со 3 кокошки, па полека почна да се надградуваш, нели? Овде гледам сега си имаш и рафтови направено за кокошкиве, легла имаат. Да. Гледам слободно се пуштени. Слободно. За сето ова треба, нели, и финансии. Како беше? Значи, на почетокот беше тежок. Имам некои пријатели, Аха. значи разговарав со нив дали ќе ми бидат позадина, дали не, значи ми дадоа голема поддршка, они не може да ги заборавим никогаш, значи. Така. Имам пријатели од Тетово, тука имам пријатели, братучети, брачета помалце, знаеш, ми дадоа голема поддршка, значи почетокот е тежок. Така. Додека дојдеш во овој степен, после не е проблем, значи. Пошто почетокот тој дел, па после ајде овој дел, ајде равчињата. Тие дрвца да гледаш како се Јас сум решил да правам нешто стварно, значи природно. Така. Некако оние пример има ги гледам, ја ги пратам био викат, ама затворен третман е. Така. Значи мене ова ми се свиѓа вака, сакам како Да се порано, пуштени, знаеш, така, пуштени така. 24 сати вратата кај мене не се затвара. Така. Добро, гледам овде и хранилки. Хранилки како порано, знаеш, иначе може да им направиме исто тоа систем. Не сакам така. Вака сакам селски. Овде и надвор имаат и простор, може да си колуваат. Да, сега ќе никне тревата таму, пошто сега ладно време не никнува она. Сега ќе се стопли, ќе почне да никне. Има кај да пасат, да седат цело време. Тука значи се слободни. Добро, а со храна како се снаоѓаш? Бидејќи овде треба Да, со поприлична храна почетокот отидов земав сам, сега ми носи тој од Маđаре, значи, ми носи до тука ни носи. Да. Еве, за да имаат представа гледачиве, например, една кокошка колку може денеска да изеде во просек? 120 грама, значи е препорачено 120 грама. Но ова пуштено може и 100. Така. Пошто цело време она се шепта и јаде нешто, разбираш? Ќе си најде нешто. Да, ама ја стално им давам. Ние фамилијано за стока не сме жалили никад. Татко ми еден коин кога го чуваше со мерак и кравата со мерак, значи дава, не дава јајце, сакам да биде задоволна да има храна. Така е, па за животинче се вели, ако го чуваш со мерак треба да го Со чуваш. мерак, на уста нема да ти збори. Апсолутно. Треба да ја храниш, да. Да кажи ми се појавуваат болести, имаш проблеми такви некои? 7 години, значи нема некој болест што да умира 30-40. Значи ги фача од ладно, пример, некој прелив, некој пат по една, по некоја. Па сега некоја треба и да оди, има и кучиња тука од низ планината што шетат и тие сака да јадат. Ама па и ќе ти се најдат тие. Се најдат, еве лисица нема, ни куна ни лисица нема, да. Значи ја штитат околина. Ја штита, да. А добро, ти фрлаш ги храниш, тие ти ги штитат Да, кокошките. се го врача тоа. Да. А проблеми нешто орел и јастреб? Со орелот сега овој период. Зимскиот. Од децември, да, до некај февруари, малце да се стопли, се губи. Тој период, да. Ама па тој штета голема направи, ќе јаде на кокоша, ќе се замине, пример. И тој сака да јаде. Тој сака да јаде, да. Така е. Гладна душа не се спие. Апсолутно. Добро, зимно време сега, како е со несењето? Помалце сега, затоа се вика биоприродно. Помалце сега. Значи, намалува нашин... Поприлично, а? Па, да. Ама да е тоа ти. Колку несилки сега имаш? Сега има негде 400-450 преку сила, да. И дневна, например, еве, колку може да Па има? дневно по 7 табли. Значи тие се Од пола на пола. Да, околу 200, Да. значи, околу 200. Сега А добро, не, ама. да е на пролет, едно време ќе несат повише. Значи до 250-300, а сега зимно време, значи Значи, пола на пола, да. тебе исклучиво ти е ова за производство на јајца, на домашни јајца. Да. Како се снаоѓаш со пласман, имаш проблем? Плазма немам проблем. Немам проблем и
седмата година, почетокот беше не ме знаеше никој. Значи ти кажа пред малку, значи секој почеток е тежок. Так. После значи со тебе што правивме тоа пред 4 години на реклама, па почна да се јават луѓе, па ваму, па по Ѓорче, значи нема проблем, значи. Веќе те знаат. Поштен си, да. Да. Да, пошто има многу фарми се прават како природни, ама прават и трикови. Чуват и на диво вака, зимат од фарми, од вакви, ја не. Седмата година, тоа што, дури им викам на некои луѓе имат мераки кои идат од страна, дај да ги собереме, викам. И пуштам, еве, слободно влезе, собирај, гледај како е тука, да. Со мерак, јас со љубов, со многу љубов со мерак ги чувам. Да. Си имаш постојани купувачи, Да, нема проблем тоа, да. А добро, така е најдобро, кога веќе ќе те запознаат, ќе се уверат во квалитетот, веќе немаш проблем. Нема утка, да. Колку е сега табло јајца, колку ги продаваш? Зимно време малце се качува, значи, зашто помалце носат по 400 денари. Па не е многу, пошто гледам да фармската 350-60. Па и дури и до 390 гледам. Да, повише треба, ама не. Јас сакам да бидат благодарни и муштериите и јас и сега не е само кача цена. Да. Генерално си задоволен од сето. Тие нека намалуваат цената со големи фарми што имат, само ги качуваат цените, извоз прават, а се прават демек се качил храната. Како не? Сметаш дека малку е напумпана цената на тие јајца? Пумпена, да. Не е само да дадеш до пари, па луѓева, некој има, некој нема. Така е. Треба да се има обзир. Треба да има еден ред, да мислиш за други, не е само за себе, не е поентата ти да станеш некој другите. Така е. Еве рака за ово. Така треба да биде. Сега може да зирнеме во внатре да видиме што се случува. Да. Ајде да видиме што имаме внатре. Сакаат да се качуваат горе Да, по... да уживат, таму да спијат, да. Да. Таму се редат, све на вечер. Навечер горе се качуваат. Ретко има и некоја доле, ама знаеш зашто доле? Пошто ги раставме кај тој другаро доле. Кога ги носиме, сега затоа тие малите ќе ги видиш таму. Тие мислам дека ова година ќе бидат најдобри. Пошто нема да им се менја местото. Так. Тука ќе растат. Учо сега почне да се качат на дрво. Веќе ќе се запознаат со просторот, ќе се адаптираат. Секоја си го знае своето легло? Не си го знае, но од прилика може и си го знаат, не знам. Не е чудно, да. Тука ќе влегува и може си го знаат. Оди таму горе носам некој. Се случува некогаш, например, по две кокошки на едно легло да Да. Сега имаше пред маса, кој беше тоа? Има и такви ситуации, а? Има. Добро, која овде сега еве се прибраа бидејќи ладно е надвор, им треба малце потопол простор. Отприлика овде сега е некаде околу 5-16 степени сигурно, ако не е повеќе, може 7-18. Да. Испод 15 не чини да падне, значи. Испод 15 значи падже значи носивоста. Така. Ама за што да правиме тоа? Добро, други проблеми вака што ти се појавуваат во одгледување во има? Нема. Не. Нема. Летниот период, жештината се појавуваат вошки, ги прскам пример. За да бидат поздрави, ги прскам. Има специјален лек што го прскам и местото, а има и лек што се прска со све кокошката, значи. Значи ја уништува само вошките ги уништува тие. А ми спомна дека од дивеч доаѓаат понекогаш лисици, куни, значи имаше Нема више, имаше порано, сега не. Од кога се појави ови кучињата беа мали едно време, и ми текна идеја, викам чекај да им фрлам што умират овие кокошките и се навигна и растеле, тие штета не прават. Че дојдат, си го знаат времето и сега благодарение на нив и не го затварам ова врата ич. Так. Ич 24 сата е отворена, сами влегуваат, сами излегуваат. Оние си кружат, прават патрола. Прави чувари. Да, прави чувари. Значи ти имаш обезбедување, не треба да плаќаш штета, некој. не, само си и да знаат, кај им фрлам тука на другата страна, се зимат, се јадат и... Да, немам проблем. А порано имаше? Имаше порано, да.
Јас целата мрежа што го гледаш од целата нива све на темел стајна. Значи за да не може да се Да протегне. не може, да. Иначе ако го имаш кај да го остави носот, пример, она ќе влече, разбираш? Овака ако е на темен, нема шанса. Добре, еве овде гледам сам си ја вршиш работава. Еве да речеме еден твој работен ден. Кога почнува и како почнува? Па сега од кога е отворено во вратата, не е морално да дојдеш сабајле рано. Пошто храната го ставам однакај 1-2 сата, пример. Така. И тие јадат што јадат, има и за утре, пример, разбираш? Аха. Водата си го имат, сакам, идем од мерак сабајле, пример. Така. Не сакаш, не е морално. Да. Си работат сами тие. И после си идем на кај 12-1 пример. И фрлам храната, прво, после вода да ја менјавам, тази вода. И после со полека и собирам јајцата и така натаму. Со мерак. Полека, да. Живанција. Одлично. Да. А на пазар секој втор ден излегуваш со јајца? Секој ден. Секој ден, така? Секој ден, да. Секој ден имам. Значи што ја купувачите знаат дека таа се јајца ја. Да, таза, нема шанси од утре да биде. Така. Не, таза. И кај е подобро сега? Тука и у Германија. Кај е овој живот вака? Така е. Не, Апсолутно се согласам. твоја земја си е твоја земја. Еве после ово може би не ја ќе цени, почнат и да се враќа. Ама кој треба не- да почнеме да ја цени. Треба. Кој не ја цени неговата земја е катастрофа. Минус Така. голем. Живе се. Значи, сакаш да ми кажеш дека од сето ова што го имаш во моментов, вака како што е, може сосема коректно да се живее. Може бе, како не може. Да слободно може да живее. Што има сега? Плат, јајци има и на плата ќе вадиш. Тука една кај братот пример таму и што ти треба подобро? Ќе водиш Германија, ќе земаш 3000 евра плата, така? Стан, вода, струја, стрес, Храна. храна, све. И што ќе ти остане? За 700 евра? Не. Таму си секогаш туѓинец. Туѓине си. Апсолутно. Тука кога сакаш стануваш, кога ставаш и легнуваш. У твоја земја. Тука треба труда да се дава и да се цени твојата држава. Не да фачаме торбите и бегај надвор. Сега, може да отидеме кај пилињава. Ми кажа дека имаш преку колку пилиња? 1200 се кокошки, пошто се познаваат тие. А, така? 100 се петли. 1300, значи. Значи се познаваат, уште мали, така? Тие што ги носат ги познават. Сега и ја ги познавам. Така? Да. Веќе Ама у стартот тој што ги носи ги познавам. за оваа работа веќе си изврзиран максимално, така? Да. Ај сега да појдеме да видиме кај пилињата. Добро. Втората 17, третата 23, 29 четврто, петата 34, 30, секоја недела им го качувам храната. Аха. На 19-та недела, значи, Добро. 84 грама и почнува да несат. Така. После месец ова е на 20 дена, извини, се дава, значи, тоа храната, двојка се вика поситна, после се носи тоа другата храна и тие почнува да носат, да пренесат и тогаш се дава по 120 грама. Така. А ти на колкава возраст ги набавуваш пилињава? Еднодневно. Да? Да. А, Сега им е страв, полека ќе влегуваме. полека, да. И 3 пати машала. Аха. Машала да ми ги урочиме. Така е. Опа. Овие сега се трета недела ги пишувам, значи 4-5 што умреле, значи 7, да, сега по некој. Све си водиш евиденција, значи. Да. Се именјам вода. Одлично. Што? Внатре, овде мора да им биде топло. Да, имате еве тајфуните тука. Ете така. Овде ќе влеземе за да не правиме проблем. Многу внатре. Браво. И сега, колку се рече овие? 3 недели? Третата недела сега ќе заврши во саботата, после ќе факти четвртата недела. Еве го термостатот таму. Аха. Температура мора да првата недела 35 Добро. температурата. Добро. Не е само, и ова треба професионализам треба. Точно, точно. После на недела на 30. Многу ми се свиѓа тој од Охрид, значи многу фер и поштен. Во секој момент баре го ќе ти објасни, значи ти дава волја да напредуваш, разбираш? Тој е добар човек за мене. Не некој ќе сум земал и порана, Да. не ти дига телефон, а овој стално те поддржува, разбираш?
Так. Ти кажува температурата колку. И после на недела на 30 го пушиш температурата, после секоја недела им симнувам по еден степен. така. Да, кога ќе дојде на 25 степени, тогаш до крај толку треба да бидат додека почнува да носат. Така. На 25. Светлинава цело време ја има. Да. Првиот месец мора да има села светлина. После вториот месец ќе почне со некој час да им угасам за да они секако одмарат, ама првиот месец мора да имат светлина, значи. Еве сега во оваа просторија уште колку време? Добро, сега зима е, ладно е. Тука 2 месеци. 2 месеци, така? Значи месеци, да. практично на пролет ќе ги пуштиш. 2 месеци. Третиот месец ќе ги пуштам од другата страна. Ќе така. се стопли кокошките, ќе ги оставам малце надвор, потопло. Да. И четвртиот, овие ќе почнат четврти пол месеци да пренесат, тие старите ги продавам одма. Така. И овие тогаш ги пуштам надвор. Значи уште една дупла ваква просторија на другата страна ги пуштам. А кај ги До продаваш? 2,5 месеци тука ќе А останат. кај ги продаваш стариве после? Ги зимат одма. Некои Да? што чуват по села, некои за колени, некои ги држи да пренесат. Што... Значи нема проблем, само ќе ги понудиш и ги купуваат. Поуште се, вчера ми се јави синоча. Бараше да купи некој, ама сега не, пошто тие носат, нормално сега трошковите малце ги покриват на овие. Так. Водава им ја менуваш Да, цело време, да. храна. А што храна за маливе пилиња им даваш? Овие пиле кец се вика. Аха, Значи 2 месеци треба со ова, имат специјално витамини ова. така. После 2 месеци се им дава покрупна малца. И тогаш треба да му се дава, има една витамини и со лек, тој лекот е за прочистување, знаеш? Аха. Неомилин се вика или енрокцил има еден. Зависи кој ќе го најдем таму на аптеката ова. И тоа за да ги прочистува, витамините и тоа ќе им дава уште на сила и после немат гање. Ево, ова е петелеш како се знае од сега. Еве тој е петелеш, перчето кој што го вадит порано. Така. Тука, гледаш ова? Да. Еве го. Ево, ова е. Се познава Тоа е горе, да. кокошка, гледаш. Ето е петел таму, гледаш ти биле. Так. 700 бели, 500 црвени има. Аха. Да. Има едно јакто, сега некои комбинации прават надвор, пошто од надвор ги носи они јајците. Така. Кокошката е бела, ама јајцето е како селска бојата испаѓа. Тоа е поинтересно. Добре. Сега да ги бркам масе. Пошто се дават вака, кога стојат вака оп. Да. Така. Гледаш од сега почнува да се качат по скалите. Так. Тие полека ќе се качат и овде сега горе. А и горе. Да, последен месец, вториот месец, третиот месец. А кажи ми Изет, еве на 1000 од овие пиленца, да речеме. Каква е смртноста во просек? По сега за сега од 1300, тој ден што ги донесов 3 ги газев, не знае кај ода, знаеш, не ги видов Так. 3 и 4, значи. Аха. А иначе вака во ред си е. Сега Ако се испочитува, например, микропросторов со температура, со светлина, со храна, добра, чисто се. претежно раната и температура, топлина сака. Так. Да. И гледаме и овде имаш изолација Да, со арпа ова. со арпа оризова. Да. Вела дека е таа одлична за Да, против тоа влага. е бил екстра за влагата, да. А која е цената сега по пиле? 70 динара. 70 денари Да, по пиле. 70 ги зимам. Знаеш што, може и јарка да се зема, ама после 6-та година сум одлучил само пилиња. Аха. Пошто од таа, кога излегува од фарма и ја пушаш надвор, не е тата.
Так. Значи вака ќе се навигне со просторијата, со местото и со природата и поздрава ќе биде. Се адаптира на време, значи и мал се извигува и поевтино и поздраво. Ма се има работа, нормална ангажман, ама мене не ми е проблем. так. Со мерак вака идем уживам. Менјам вода, рана. те смируваат. Да, Самиот звук што го мирува, пуштаат. Да, музики, да. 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 Сега за сега се супер. А кокошкиве овие возрастни после кога ги продаваш, по колку пари се продаваат? 300, 400 зависи, да. Так. 300 динари, 400 тука не. А ако е петел? Петел, поголеми се тие, 600, 700, 500, зависи. Па Так. не е проблем тогаш веќе. Ама добро, види, и дома ако направиш каша или супа Друго е, или друго е. тава ориз со домашно, Голема разлика има. голема. Ова месо со тоа бразилското месо, како нема до земја. Така е. Црвено месо, не е бело. Супата мириса на супа, оризот е друг вкус. Да. Така е. По-добро здравиш. Како во времињата нашите баби кога правеа со домашни пилинги. Како не да. Мирисаше ми скојна. Тоа е месо, не, што се носи по ладњачи по фрижидерот. Така е. Малецкава, твоја доаѓа тука? Доаѓа, да. Доаѓа, ама сега дека не сакат страв пилињата, некако донесов, ги виде и се радува многу, ама сега почнав да разбира и јајците ми ги реди, нек ми ги редеше јајците. Да. така. Ако нека Сакам доаѓа. секоја година што ќе расте, ќе ја навикнем за да дојде да собира Да. јајци. Така е. Да. Ќе се создаде мерак и навика да доаѓа. Да. Да знаеш како е кај нас, ненормални луѓе. Идат странства, ќе му чува кравине некој, ќе чува стока, пример. Така. У својата земја му е како Како срам да Срам да му, да. Како понижување да е тоа да го Има ради. женски што чуваат крави, што чуваат стока, секакви што не им е срам. Кај нас како срам име, не знам што мала да ќе ја навигнам со текот на време како што расте. Сега ќе бидат овие примери 1200, 1000, ако останат 1100, нема, значи добро ќе биде. Така. И ќе дојде ќе собира јајци пример, зашто да не? Ќе му ја ставаш во глава, разбираш, ќе ја учиш, не е срам, не е ова се. Срам е да лаже, да крадеш, да правиш. Така е. Да. Така е. И понатака и во училиште да им раскажува за ова, па и да носи другарчиња е добро. Па има пред 2 години мислам. Ми се јавија од градинка Фидани од Чај. Дали можеме со децата да ги посетиме кокошка. Прво јас се стегна, пошто знаеш страв не сакат овие. Аха. После викам ајбе гревота нека дојде. И после 2-3 дена си дојде тука. Не знам колку деца, 20-30 не знам. Абе кога се симна од комбиња. Абе знаеш колку се израдува кокошки и кози има неколку тука. Аха. Радост, голема радост, значи Така е. живанција. И треба да ги научиме децава на овие работи. Треба да нарушите земјоделието, не чини никако да се губи. Треба државата да се труди, да им дава помош и да ги тера да работат, Да ги да мотивира. им дават волја. Така е. Срамота ние имаме земја од компир од Германија, од Белгија носиме. Точно. Граф од Узбекистан, Узбекистан, од Киргизстан. Египт. Да, да. Срамота, жеме се Точно. срамота. Скоро бевме во Тетово. Нема тетовски Нема граф. каков тетовски граф, нема. Тоа е злага. Не сади никој више, ретко некој за себе са. Греотан. Не, срамота. Да. Ревота е срамота. Треба поштено, честно, да се фати сериозно работата, доста више. Ова мала држава треба да биде функционална како што треба. Апсолутно. Не че заминат и некој пати не може да им се налютиш на младите. Да. Ако види дека нема Тешко, просперитет. ама тек, јаве земјоделец, пример, кај нас не верувам некој да зима нешто. Треба помош, дојде другар, стварно да има извори дека стварно сака да работи, разбираш, да им се дава, да му се пружи помош, да му дава волја да работи, да произведува. Немаш ништо тука. Па хранава главен предизвик е и сега, а Што во ќе јадеш уште ако повеќе. немаш ти компир? Апсолутно, апсолутно. Се носат компир од негде слушав на телевизија, во Брест стои компирот у магазин, не знам колку тона,
А носат од Германија и трговците и тие не се фер. Така, а тие се најнефер. Па не фер. Да, трговците ги креираат тие политики. Тие треба да ги стопираш. Да, и Нека работат исклучиво за собствен профит. Нека се продава првиот сопствениот Така. производ тука да се цени, па после носи од надвор. А и оди од Турска носи така од страна. Нема шанс. Да, ама тие го штитат собственото производство. Е, тука државата треба да стави рака. Треба да стави рака. Мене ми е мило што имаш ти вакво размислување и дај Боже вакви како тебе да има повеќе во државава и гледам дека со мерак со посветено се тоа го работиш. Бидејќи Изет бил во странство и видел како се живее, неговата порака е младите се повеќе да размислуваат да останат во сопствената земја и тука да го креираат својот живот, меѓутоа и државата треба да направи нешто повеќе за да им го овозможи тоа. И за крај би сакал да ви препорачам на сите вие што имате барем и најмала можност да произведувате здрава храна, а доколку здраво се храниме, ќе бидеме здрави и ќе имаме здрави поколенија и здрава нација. Ете, ова би била нашата порака за крај. Останете ми во добро здравје и добро расположение, а тебе, Изет, ти посакувам среќна и беричетна година. Фала многу. Да сте ми здрави и живи. Поздрав голем, фала многу. Фала. Поделете, пак кога сакате. Ти благодарам. Здрави и живи, фала и на честа, Ништо. па да се гледаме за убаво. За убаво, за добро. Поздрав до фамилијата. Поздрав. Фала. Се најубаво. Хубав ден. Ви благодарам.